Ви благодарам, председателе. Колега, согласно на што го ветувавте во целиот период на предизборијето, очекував дека денес ќе слушнеме како новата влада ќе ги исполни ветувањата дека Македонија ќе биде повторно твоја, со што никогаш Северна само Македонија ќе стане реалност. Очекував дека ќе слушнеме како ќе ја смените преговарачката рамка. Очекував како ќе го измените преспанскиот договор или ќе го укинете. Меѓутоа, ништо од тоа. Па нема ништо нито од тоа како ќе ги покачите пензиите, платите, како ќе се борите со корупцијата, со криминалот. Туку напротив, можеме да видиме само кадри кои што немаат никакви капацитети да го реализираат и она малку што сте го напишале во програмата. Читам овде имиња кои што директно се поврзани со криминал, кривично гонети, рацете им биле во медот, што значи дека најмалку имаат легитимност да седнат на министерското столче. Или може би промената ја гледавте токму тука, да не вратите во режимот, во она време кога и председателот на ДКСК велеше за веки векова амин и толку беше од она борба со корупцијата. Во овој состав имате предложено министри кои што едва и чека да заврши нивниот или да се спасат од нивниот градоначалнички мандат, па да дојдат во министерските фотели. Таков е Тимчо Муцунски. Не знам зошто заслужува да биде избран како министер. Тој ќе биде запаметен како градоначалник кој што нема реализирано ниту еден проект во Обштина Аеродром. Не знам како Муцунски ќе води дипломатија, освен ако не се потпре на неговиот татко, кој што долго време е во тој политички свет. И кога ги читам овие имињата кои што се ги предложиле, можам само да кажам добре дојде Груевски. Штом се тука Владо Мисајловски, Златко Перински, Љупчо Димовски, Александар Николовски, Панче Ташковски, Цветан Трипуновски, Зоран Лјутков, тогаш тука е Груевски. И дојдовте на власт манипулирајќи ги граѓаните со најсилните патриотски чувства. Дојдовте со многу лаги, како што лажеше и градоначалникот на Аеродром. Ветуваше дека ќе укине градежни маркици, ама мандатот го заврши со носење на срамен дуп. Но сметам дека не може да биде поинако, бидејќи првиот во владата, оној кој што на некој начин ги предлага овие министри, бил асистент на собствениот татко, добил концесии за хидроцентрали додека бил директор на ЕЛЕМ, учествувал во упадот во собранието на 27 април, а пред се бил најдобар советник на Груевски. Ви благодарам.